нашите пријатели кои што не само што добиваат признание од граѓаните и институциите, туку вистина се можеби едни од лидери во регионот по она што се вели навремено известување, информирање, па и секако спасување на терен кога е тоа нели неопходно. 1-3-1-1-2 е обично бројот, не дај Боже, кога треба да го свртиме и да ја повикаме службата на планинската спасителна служба на градот Охрид при Црвен крст. Оттаму денес ни се јавува од градот Охрид. Се надам дека следното наше поврзување ќе биде токму од Телма телевизија со вас, оние кои што сте на Телма телевизија, меѓутоа поради оправдани причини знам дека постојана релација Антонио Додески периодов и со централното градско подрече во Скопје. Меѓутоа ти благодарам што на некој начин Антонио утринава правиш преседан, па знам дека во текот на вчерашниот ден имаше така една агенда, беше до Скопје, до нашиот град, па потоа се врати во Охрид, повторно ли во служба на интересите и на граѓаните, и сега бите поздравил и би ти заблагодарил што во овие утрински часови си со гледачите на Телма, па и со нас, утринците. Ве поздравувам и јас и вашите гледачи. Наистина ми е жал што не можевме денес да еве директно да бидам во студио. Ваш гостин, меѓутоа ви вака може да споделиме делот. Јавно си ветуваме дека следен пат и во текот на можеби месеците кои што следат, сигурно дека ќе имате повторно или активности кои што ги ве поврзуваат со Скопје, па така што ќе бидеме. Па во суштина, ние од пред две години формиравме Национален сојуз за планинско спасување со цел ова што го реализираме во Охрид, да почнеме полека да го шириме во останатите региони, така што имаме еден интензивен процес на, ајде да кажам, системско решавање на планинското спасување во државата. Веќе сме во некоја интензивна комуникација со министерствата, така што да, ќе има доста често патување и јас се надевам дека во оваа блиска иднина која ни предстои во следната година, дека ќе успееме да направиме навистина нешто големо, кое ќе направи така значителни промени во спасувањето на територија од целата држава. Значи, Антонио, бидејќи си и раководител, претседател всушност на оваа платформа, можеме да те прашам слободно дека во моментот се одвиваат, можеби, состаноци заеднички да консолидирате некакви проекти кои што ќе бидат некако поврзани со спасителната служба ваша? Да, во суштина е да во суштина целата работа е да го дефинираме планинското спасување како такво, како еден посебен сегмент кој е многу значаен, за да можеме понатаму да мобилизираме фондови и да продолжиме значи со работа. Секако тука е нужна и неопходна поддршката од државните, од локалните самоуправи, меѓутоа ќе полека, ќе оди етапно, имаме некој стратешки план како да го развиваме ова, така што мислам дека во овој момент одиме во добра насока. Јасно. Се сеќавам дека можеби години половина имавме во студиото, знам дека со она комплетна опрема, па некако тоа го споделивме, го презентиравме за гледачите како можеби изгледа барем во студиски амбиент или со вашите видео приказни кои што во моментот одат. Како изгледа една ваша подготвителна настава или подготовка што се вели за да искочите потоа на терен, за да бидете нели и психофизичко подготвени за понекогаш и сценаријата за кој што се соочиле. Ќе подсетиме дека за да бидете безбедни додека уживате на планина, дали, како ќе кажете вие, со нашите индивидуални или групни ваучери ја имате на располагање нашата планинска служба, која што е можеби една од ретките, која што е на служба 24/7 за граѓаните. Да, во моментов, за жал, само во регионот околу Охридското езеро, значи планините Јабланица, Галичица, Илинска, Плакенска планина, оној близок планински венец околу Охридското езеро, кој реално може да се покрива теренски во разумно време, е единствено покриван 24 часа од планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид. За жал, останатите региони каде што имаме наши организации, партнери, соработници, значи кои што се дел од Националниот сојуз, немаме 24-часовно покривање, меѓутоа имаме подготвени тимови, луѓе кои што навистина се подготвени да помогнат, но за жал исто така мора да бидеме искрени дека се во овој момент слабо опремени и работиме токму на тоа. Значи, една од мисиите е да полека ги опремуваме за да можат не само да излезат и да интервенираат, туку самата интервенција да ја спроведуваат ефикасно, согласно меѓународните препораки за делување во оваа област. Бидејќи не е само да имате вештини и знаење, меѓутоа треба и самиот третман, опремата најмногу ни помага да
овозможиме квалитетна услуга на повредените. Бидејќи кога станува збор за евакуација на повредени од терен, тоа е навистина мачна работа. И не само мачна, туку многу и тешка и за спасувачите, меѓутоа и за повредените, кои што некојаш и по неколку часа треба да се транспортираат по лош планински терен, а тие секако се повредени и тоа знае да биде комплицирано. Комплицирано, а сепак знаете да реагирате како што треба на време. Сепак, вашата планинска спасителна служба при Црвениот крст, морам да забележам дека прилично во текот на зимскиот период, ќе ми кажеш дали или препоставам дека најчести повици може би имате во текот на календарски, во текот на зимата, меѓутоа знам дека често знаете да апелирате за избегнување на патниот правец со Тешево, Охрид, Дервен, Царина, така натаму, нели, она излетничко место Корита и ред други активности кои што ги имате можеби на терен и да ги информирате граѓаните можеби за овие специфични локации. Ако те прашам, ако направиш споредба, да речеме, со генерирани повици, ако имате можеби троцифрен број во текот на зимскиот период, каква е состојбата, бидејќи денеска и темата ја насловивме како подготовки пред новата туристичка летна сезона? Дали многу повеќе или почести повици, за жал или по непријатни сценарија, не очекуваат во текот на летото поради можеби и дојдоноста на туризмот и така натаму, мили, односно туристите кои што ќе го посетат Охрид како туристички центар? Реално кажано, наш најголем број интервенции се во лето. Значи не се во зима, иако ние ова зима имавме преку 20 интервенции, како што спомена, за евакуација на луѓе кои се заглавени со нивните возила на патниот правец, меѓутоа тука станува збор веќе за една друга состојба, односно несовесност на луѓето кои покрај пропишаната патна сообраќајна сигнализација не ја почитуваат и едноставно заглавува, не станува збор за повредени луѓе, значи станува збор за луѓе кои едноставно, доколку останат таму, може да бидат повредени поради ниските температури, студот и ноќта. Меѓутоа, реално... Велиш, за најчесто загубени луѓе кои што... Заглавени со возила, значи на патниот правец таму има забрана за движење, бидејќи највисок превој во државата, кој што во зима не се одржува. И од 15 ноември до 31 март е забранен за сообраќај. Така. Меѓутоа и покрај поставената сообраќајна сигнализација, луѓето се обидуваат со возила да стигнат подалеку, сакаат да уживаат во убавините на снегот, меѓутоа сето тоа се комплицира кога попладне снежната покривка и асфалтниот пат замрзнува, едноставно не можат веќе да се евакуираат сами. И оваа зима имавме дури 37 такви повици, од кои во 22 интервенции сме интервенирале ние, останатите во координација ги интервенираа противпожарната и ренџерската служба од Национален парк. Значи, навистина сите служби се ангажирани да поради едноставно поради непочитување на сообраќајна сигнализација. А доколку кога станува збор за сериозни интервенции, кога навистина имаме повредени, најголемиот број интервенции ни се наз во летниот период, што е разбирливо, бидејќи има голем број на туристи. Да, факултативните кои што ги користат. Да, особено Национален парк Галичица е многу атрактивен национален парк за сите категории на авантуристи, почувајќи од наједноставните планинари, хајкери, па се до екстремни возачи на велосипед на планина, параглайдеристи. Сега е многу популарно во последните неколку години возење на оние 4 цикли АТВ возила, кои што има неколку компании кои ги изнајмуваат веќе во Охрид, така што самата природа на сите овие активности, од друга страна, наметнува да се случуваат почесто несреќи. Да. Која би била препораката за оние кои што сега периодов ќе го посетат Охрид, да го имаат вашиот телефонски број, јас секогаш велам во именикот, бидејќи нема некој кој што од нас не го посетува, нели што се вели, Охрид во текот на летото, барам и на викенд, а се поголеми, мислам дека зачестени се нашите активности во природа, како што споменат и Галичица, тука е параглайдерството, велосипедизмот кој што е актуелен, нели горе и на Магаро, поточно, нели како беше, Шипокно селото и така натаму. Има доста актуелни места кои што сега веќе стануваат многу поактуелни, да кажеме, баш како комерцијални места за уживање во природата, меѓутоа, нели, еве, за да ги подготвиме можеби сите оние кои што ќе следуваат овој период за свој викенд активности во Охрид, па и нели летен годишен умор, кои би биле препораките ваши? Секогаш кажуваме дека најголема категорија на несреќи кои се случуваат се оние несреќи кои што имаат субјективна природа, односно потекнуваат, се предизвикани од самите актери, од самите учесници во активноста.
Тука најголем непријател на луѓето е нивната неподготвеност и неедуцираност и неопременост соодветна на условите кои што владеа. Значи, луѓето кои што се занимаваат со авантуристички активности во било кои, било која форма, би требало да имаат соодветна едукација и опрема и соодветна едукација како да користат опремата. Така што тука тоа е секогаш на прво место, оние апели, оние препораки кои што се општи за безбедност, значи секогаш да имаат телефон со полна батерија, да бидат предпазливи, да внимаваат на кој, во кој предели, во кои региони имаат или немаат достапност на мрежа на мобилните оператори, да доносат доволно количество вода и храна со нив за планираната тура, секогаш да имаат резерва во случај да нешто непланирано се одолжи самата тура, да бидат подготвени за навигација, да ги следат метеоролошките услови, значи ред активности кои што на крајот како констатација може да кажеме дека сепак зависат од подготвеноста и едуцирањеста на луѓето кои што практикуваат вакви активности. Луѓето треба да бидат секако да се впуштаат во авантури за кои што психофизички се подготвени да може да ги направат од почетокот до крај. Многу често се случува да луѓето не си ги преценуваат собствените можности, се пуштаат во авантура, пример искачување на некој врв, ќе стигнат до врвот, меѓутоа понатаму веќе ги исцрпиле сите физички и психички ресурси за да се вратат безбедно назад и тука веќе настануваат проблеми. Најчесто проблемите настануваат во вториот дел од турата или од планот. Бидејќи адреналинот го имаме додека нели пристигнеме, а потоа нели веќе не е само адреналинот, туку и целокупната енергија, способност, општо физичката подготвеност на човекот, значи мускулатурата едноставно може да издржат одредени граници, тие не се безгранични. Значи човек треба да си ги процени собствените граници, да знае собствената психофизичка состојба и да се движи во тие граници. Да има доволно енергија за да оди и да се врати од планината. Бого кажано, да си го слуша собственото тело. Антонио, ти благодарам за ова убаво експресно вклучување во утринската на Телма со нашата утринска тема. Ќе те очекувам следниот период сериозно, еве да повторно направиме некои убави можеби активности во нашата студија или пак на терен, ќе се договориме. Ви посакувам убава и мирна сезона за сите, нели, спасувачи во вашата спасителна служба при Црвен крст во Охрид и се слушаме со скоро. Благодарам на поканата и поздрав до сите гледачи. Поздрав и до целата ваша екипа во Охрид. Тука правиме кратка пауза. Веќе Александар ви ги најави првите вести веднаш по Топшоп во 8:30. Денес ние траеме до 11.